Какви се економските и семејно-буџетските текови во државата, можеби најдобро зборува податокот од Народната банка на Македонија, според кој само за еден месец се евидентирани нови 511 блокирани физички и правни лица. Новите податоци се однесуваат на првиот економски квартал од годинава или заклучно со март. Вкупниот број на блокирани депоненти изнесувал 115.925. Од нив 81.617 се физички лица под блокада, чиј број во однос на март 2016 година е зголемен за нови 4581 лица со блокирани сметки. Под блокада пак се 34.308 фирми и на годишно ниво се забележува намалување на бројот на блокирани правни лица. Заклучено со март, под блокада биле вкупно 241.646 трансакциски сметки. Да се направи анализа на месечно ниво, на пример, во март во однос на февруари, бројот на блокирани сметки е зголемен за скоро 1300 ново блокирани. Притоа од вкупниот број на блокирани трансакциски сметки, 189.730 се на физички лица, а 51.916 се на правни лица. Оваа статистика ги опфаќа блокадите на депонентите и на трансакциските сметки во банките по основ на конечни извршни решенија за направени, а не наплатени долгови.